почитувани присутни, јас во оваа прилика не би должела многу. Би сакала само да го изразам моето огромно задоволство, впрочем нашето огромно задоволство, што ораторската вечер полека го добива заслуженото внимание и секоја година сме се помногубројни како во однос на пријавени студенти кои што сакаат да бидат гласни, така и во однос на вас, ценетата публика. Аплауз за вас! За оваа прилика морам да ја изразам нашата огромна благодарност до ректорската управа на универзитетот, како и до професор Кирил Барбареев за безрезервната поддршка при реализација на настанот. Исто така би сакала да изразам огромна благодарност за поддршката на целокупниот правен факултет кој застана зад нас, на целокупниот кадар, како и до нашиот почитуван декан професор доктор Јован Ананиев. Неминовна огромна благодарност упатувам и до нашата ценета комисија, која што годинава имаше најтешка задача, доцент доктор Трајче Стојанов, доцент доктор Кристина Мишева и доцент доктор Ана Никодиновска-Крстев. Благодарност изразувам и до Средното училиште гимназија Славчо Стоименски и ученичките кои што дадва свој допринос во ревијалниот дел, а кои што се надеваме дека од до година ќе бидат равноправни учеснички и надпреварувачки во ораторската вечер. Би сакала сега во оваа прилика една најголема благодарност, кога сме веќе ке благодарностите, да изразам на основачите на клубот на оратори, кои што секоја година исто така безрезервно не подржуваат и ни помагаат при реализација. Кристијан Панев. Тука. И на нашиот модератор Мартина Георгиев. Сега повикувам членот комисијата за да ги додели резултатите. Почитувани, оваа година имавме тешка задача. Им благодарам на сите учесници вечерва, што ни дадоа една поинаква вечер. Само сакам да знаат дека навистина беа финеси во начинот на нивното рангирање и во начинот на нивното оценување. Ви благодарам на сите присутни и се надевам дека ова ќе биде охрабрувачки момент за активно студентите, значи да земат понатомошно учество во овие ораторски вечери, да бидеме препознатливи, значи не само на национално, туку и на меѓународно ниво. Ви благодарам. Повелете. Морам да ги пофалам сите кандидати дека навистина напорно работеа, дека навистина се трудеа и сакаа да бидат гласни да дадат свој допринос во текот на нивното студентско бидување. Адриан Стефанов. Иван Буралиев. Симона Коцева. Алјоша Кацаров. Зорица Јакимовска. Елена Орцева. Сања Велкакова. Ивана Карова. Ивана Митева. И сега првите три награди, почнуваме од третото место.
Наградите се парични, значи имаме паричен фонд. Првата награда е 12.000 денари, втората е 9.000 денари и третата награда е 6.000 денари. Заедно со паричните награди, нашите учесници ќе добијат исто така и комплет на книги кои што се делат издавачката дејност на правниот факултет. Третото место ви припаѓа на Љупка Трајкова. Второто место му припаѓа на Лазар Тасов. И за првото место се одлучија за Теодора Новеска со незините рулички. Овде е крајот на нашата вечер. Се надеваме дека ви приредивме едно пријатна вечер и ви благодарам на присуството. Се гледаме до година.